јас овде немав пристап до научна литература. Можеби ова е навистина повторувана теза, меѓутоа науката се гради на рамењата на она што го направиле претходните. И ние, со тоа што немаме пристап до кој, еве да кажеме, да ја земам, на пример, темата Индустрија 4.0, која јас ја обработував, мене ми треба пристап до Strategic Management Journal, ми треба до Technovation, до клучни артикли, за да можам јас да знам кон кој јас, науката е диалог, постојан диалог. Наоѓаме некаква празнина и јас сум тука да кажам, еве кој што направил, еве сега јас овој мал дел ќе го додадам и затоа ние како општество ќе отидеме чекор два напред. Оттука, пристапот до ресурси и до научно-истражувачка инфраструктура е, за жал, тој што е, околу 0,38% од државниот буџет се одделува за наука и истражување. Тоа е навистина далеку под просекот на ЕУ и далеку под она што нас ни треба, а нас, впрочем, ни треба забрзан економски раст.